Дали Еди Рама, откако не му успеа политика во Македонија, се префрли на религија? Во случајот на Валјон Белја, бивш политичар и актуелен политиколог, можеби има некоја политичка логика, но во случајот на оџата Бекир Халими треба некоја друга логика, а тоа е дека Еди Рама после поразот на политички план кај овдешните Албанци, оти нели му се издуи ДУИ, сака да воспостави влијание во верскиот план и да го мести Бекир Халими за поглавар на ИВЗ Македонија. Влијание преку обратен ефект. Оној кој е на непожелна листа на Еди Рама, автоматски е подобен и прижелкуван за ВЛЕН, влада, па дури и Албин Курти во Косово. Се работи за име од тука, но регионално познат верски авторитет кој е припадник на мнозинската ИВЗ и кој никогаш не и праел паралелизам, туку има кариера токму во неа и како оџа и како функционер. Ова го прави Еди Рама, кој многу скоро имаше неуспешен обид за создавање на мини држава за бекташиите. Неговиот емисар во земјата, амбасадорот Мејдани, веќе оствари средби со челници и кандидати за поглавар на ИВЗ. Сите кои ги знаат верските прилики, знаат дека единствена институција која останала во канџите на ДУИ е само ИВЗ и дека во неа следат скори промени. Дали тоа ќе биде по заслуга на Еди Рама, на кого не му успеа политиката во Македонија, па се префрли на религија?